Во денешниот дневник на ТВМ ке гледате. Лажна дојава за бомба во Охридскиот суд. Да се санкционираат подметнувачите на пожари, порачуваат од Охридската противпожарна единица. Пекарите се заканија, нема да произведуваат леп ако владата ја замрзне цената. Ке се гради нова терминална зграда на Охридскиот аеродром. Германската актерка Сухова бара помош да пронајде две охриѓанки кои ги запознала пред 60 години. Со содржините во дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес времето умерено облачно со сончеви периоди и топло. Максималната дневна температура 10 степени. Во попладневните часови зголемување на облачноста која вечерта ќе донеси нестабилно време со врнежи од дожд. Во текот на ноќта врнежите ќе престанат. Утре над француското крајбрежје на Корзика, Сардинија и на Апенинскиот полуостров и Малта ќе услови нестабилно време со побилни врнежи од дожд проследени со засилен ветер. Локално врнежи од дожд се очекуваат и на југ на Балканскиот полуостров. Во останатите делови ќе биде стабилно со локална облачност. На Балканскиот полуостров во вторник времето умерено облачно со сончеви периоди и посвежо со пад на дневните температури. На југ и на исток од полуостровот нестабилно со врнежи од дожд. Максималните дневни температури на Балканот од 5 до 20 степени Целзиусови. Во Македонија во вторник во утринските и предпладневните часови претежно сончево со локална облачност и свежо време. Во текот на денот зголемување на облачност, а попладне и во вечерните часови нестабилно време со врнежи од дожд. Минималните температури од -7 до +7, максималните од 9 до 17 степени Целзиусови. Во Охрид во вторник во утринските и предпладневните часови претежно сончево со локална облачност, попладне и вечерта нестабилно со врнежи од дожд и до умерен источен ветер, минималната 4, дневната 12 степени. Во среда и четврток во Охрид облачно време со врнежи од дожд, минималната 7, дневната 10. Во петок времето умерено облачно, ќе биде нестабилно, ќе има врнежи од дожд и пад на температурите. Утринската температура 5, дневната само 8 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Трпа Инвест. Ресторан Далга. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Дојава за поставена експлозивна направа во Охридскиот основен суд. После антитерористички проверки на судската зграда се утврди дека заканата е лажна. Дојави за бомби денеска пристигнаа на електронските пошти на 19 средни и 9 основни училишта во земјава. Лажна дојава за бомба ги вознемири утрово вработените во основниот суд во Охрид. Неколку минути пред 8 часот вработените ги напуштија работните простории во судската зграда по дојава за подметната експлозивна направа. Од СВР Охрид информираат дека по добиената закана од непознато лице на електронска адреса на судот, од полициски службеници биле преземени мерки за безбедно евакуирање на објектот, а потоа е извршена и детална антитерористичка проверка. Откако се утврдило дека станува збор за лажна пријава, вработените се вратиле на своите работни места. За време на проверките затворена за сообраќај беше улицата Македонски просветители пред судската зграда. Објектот беше обезбеден со присуство на екипи од Охридската полиција, брза помош и противпожарната единица, што го привлече вниманието на граѓаните. Охриѓани се со поделени размислувања по овој настан, дали ваквите закани ги вознемируваат. Да. Да. Све е лага. Слушаме сиве години, сиве месеци, мислам дека е лага. Ова е вознемирување епте со бомбиве. Страшно и жално за децата и за работените. Мене не ме интересираат ништо, ја така сум. Инаку во Охридскиот суд за утре е закажано првото рочиште против лице осомничено за нападот над секретарот на бугарскиот клуб во Охрид Христијан Пендиков. Денешната дојава за бомба е втора во Охрид. Предходно, кон крајот на декември минатата година, закана за поставена бомба ја прекина наставата во електромашинскиот училишен центар Свети Наум Охридски. Производителите на леп донеле заедничка одлука да го прекинат производството на леп и да ги остават граѓаните без леп првиот ден по објавувањето на одлуката за замрзнување на цената на лебот во службен весник. Горан Малишек, претседател на групацијата за мелничко-пекарска индустрија при Стопанска комора на Македонија, по денешната средба на членките, рече дека и сега имало поевтинет леп благодарение на субвенциите за струја, но дека замрзнувањето на цената на 33 денари ќе предизвика прекин на нивната работа. Секоја компанија си има своји трошоци и според нив ја одредува цената. Никој не го тераме со сила да купи леп од 50 денари, ако веќе постои леп и од 30. Тоа е пазарна економија, рече Малишик. Пекарската индустрија денеска во големо присуство, значи во кој беа присутни 32 индустријски пекари, значи од цела држава, плюс беа присутни мали издруженија на пекари од разни градови, донесоа едногласна одлука дека не се сложуваат со носење на мерката за замрзнување на цена. Таа мерка ќе им донесе на пекарите штета и ќе ги донесе до нивно идно затварање. Штетата би изнесувала во зависност на индустријските пекари од големината, би изнесувала од 3 до 15.000 евра на ден. Така да, денеска се донесе одлука, значи од сите едногласно и заедно со другите комори кои присуствува на состаноков, дека дента кога ќе излезе одлуката за замрзнување на цените во службен весник, од наредниот ден нема да се произведува леп и да се носи на пазарот. Денеска се донесе едногласна одлука дека во цело се почитуваше мерката за субвенционирана електрична енергија и дека цените на лебовите што се на пазарот се намалени повеќе од вредноста на субвенцијата што ја примаат, значи пекарите како вредност во трошокот. Тие фактори баш придонесуваат за тоа да цената се уште се држи горе, затоа што залихите што ги има, значи и пекарската индустрија, и мелничката индустрија се купени на најскапа цена. Овие намалување на цените почна нагло да се намалуваат во последните 30 дена. Значи, вие да пресечете и да донесете одлука дека од утре мора да биде така, вие само ќе ги уништите компаниите. Вие мора да им ставите простор на компаниите, нормално во пазарно стопанисување да направат конкуренција на пазарот да се намалат цените. Сторителите кои ги подметнуваат пожарите мора да се санкционираат, порачуваат од Охридската територијална противпожарна единица. Вчера со 4 возила и 10 пожарникари интервенираа на 2 пожари на отворен простор, за кои причина најверојатно е човечки фактор. 3000 метри квадратни трска и нискостеблеста вегетација пеплоса вчерашниот пожар во местноста Дебело поле.
По 4 часа интервенција со 4 противпожарни возила и 10 пожарникари, пожарот бил локализиран. Делови од Горно и Долно Лакочери извесно време останале без електрична енергија. Од територијалната противпожарна единица ги штителе блиските куќи од огнот кој се ширил поради ветрот. Изгорена е голема површина на трска во која екзистираат голем број птици и животни, опожарени се и овоштарници, а поради силниот ветер имаше реална опасност да се загрозат и поблиските куќи кои се штитеа повеќе од 4 часа. Пожарот е ликвидиран од нашите екипи со помош на граѓани и членови на доброволното противпожарно друштво Ентузијаст Охрид Дебрца, велат од територијалната противпожарна единица Охрид. Од Центарот за управување со кризи известија дека пожарот избумнал во 17 часот и 30 минути и зафатил сува трска, шавари и капини на локација викана Трно, Дебело поле, која се наоѓа меѓу населбата Радојца Новичич и селата Орман и Долно Лакочереј. Причините за пожарот засега не се познати, но според надлежните најверојатно се работи за човечки фактор. Ке се гради нова терминална зграда за Охридскиот аеродром. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски потврди дека е разговарано изградбата на новата терминална зграда да започне во текот на оваа година во координација со ТАВ Македонија. Реализацијата на проектот ќе го зголеми капацитетот и можност за дополнителен развој на аеродромот кој низ годините го зголемува својот обем на сообраќај. Изградбата на новата терминална зграда на аеродромот Свети Апостол Павле Охрид предвидено е да започне оваа година. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски вели дека реализацијата на проектот дополнително ќе го зголеми неговиот капацитет и можноста за развој. Една од најважните политики за Охридскиот аеродром е изградбата на новата терминална зграда, која што очекувам да започне во текот на оваа година. Во координација со ТАВ Македонија ние разговаравме за отпочнување на овој проект. Тие ги подготвуваат нивните проекти и дел од договорот кој што го имаат склучено со државата е изградба и на нова терминална зграда во Охрид, која што ќе даде поголем капацитет и можност за развој на Охридскиот аеродром. Охридскиот аеродром е класичен туристички, со најголем интензитет на летови во текот на летната сезона, но неговото значење за регионот е огромно. Има зголемување и унапредување на физичкиот обем на сообраќај на Охридскиот аеродром, вели директорот на Агенцијата за цивилно воздухопловство Томислав Тунтев, изнесувајќи споредбени податоци од пред пандемијата, односно 2019 година, кога имало над 300.000 патници годишно, во однос на 2014 година, кога имало само 45.000. Тоа е големо зголемување и унапредување на физичкиот обем на сообраќај и така и ќе продолжеше. И тоа го свати и концесионерот, и затоа направи план за нова терминална зграда. Во преговори со владата се чека измена и дополнување на законот за концесии, така што јас очекувам дека од средината на оваа година ќе започне да се гради нова терминална зграда на Охридскиот аеродром. Таа ќе овозможи зголемување на нивото на услуги кои ги дава Охридскиот аеродром на патниците, посебно во оние врвни периоди на сообраќајно оптеретување во текот на летните месеци. 2022 година представувала значително закрепнување на патничкиот авиосообраќај, достигнувајќи приближно 2,4 милиони патници, односно 20.000 летови. Моментално 11 авиокомпании летаат од аеродромот во Скопје до 36 дестинации, додека од аеродромот од Охрид 2 авиокомпании летаат до 4 дестинации. Од јуни годинава е најавено и обновување на авиолинијата Белград-Охрид. Во насока на поддршка на кампањата ги запознаваме ретките болести. Градоначалникот Кирил Пецаков денеска оствари средба со председателката на Сдруженијето Ретко е да си редок Гордана Лолеска. Од кабинетот на градоначалникот информираа дека на средбата се разговарало за поддршката која општина Охрид втора година поред ја обезбедува за лицата со ретки болести во вид на редовни стипендии за ученици, студенти и магистранти. Градоначалникот потенцирал дека само преку заедничка соработка, конкретни мерки и гласно зборување за ретките болести ќе се овозможи полесно надминување на предизвиците со кои се соочуваат овие лица и нивните семејства. На средбата Пецаков и Лолеска ги обоија дланките како символ на надеж дека ќе се обезбеди поголем медицински напредок во третманот и лекувањето на ретките диагнози и дека ќе се обезбеди пристап до лекови за 10% од лицата кои се соочуваат со ретко заболување.
Општина Охрид и оваа година активно се вклучи и ја поддржа кампањата "Ги запознаваме ретките болести" со осветлување на општинската зграда, неколку јавни објекти и споменици во боите на ретките болести. Стружанец 6 години чека надомест на штета за напад од глутница кучиња. Основниот суд во Струга донел правосилна и извршна пресуда за надомест во висина од 152.000 денари, но се уште не му е исплатена дека комуналното предпријатие немало пари. Правдата вели ќе ја бара во Судот за човекови права во Страсбур. Стружанец 6 години чека надомест на штета, откако бил искасан од глутница кучина. Основниот суд во Струга донел правосилна и извршна пресуда за надомест во висина од 152.000 денари, но се уште не му е исплатена, оти комуналното предпријатие немало пари. Со секојдневен страв, трауми и длабоки лузни по телото, вели правдата ќе ја бара во Страсбур. Немаме пари, вика, дали треба да си партиски војник, па да ги наплатиш или што е поентата, не знам, до ден денес никој нема добиено пари. И имаше случаеви и после мене што ги нападнае и тие немед наплатено, баш контактирав. Нападот се случил во 2016 година, утрото кога одел на работа. 10 кучиња го нападнале и искасале по телото. Завршил со тешки повреди во болница. Цела глутница и така да ме бувнае на земи и почне да ме касе сегде по телото. Јас само се штитев тука да не ме фате за вратот и викав на помош, ама немаше никој пошто беше рано. Во моментот од зградата, тука близко, излезе еден дечко и случајно почна да мафтат со чадорот тука, со торбичката и така некако ме куртули. Струга е една од општините со најголем број бездомни кучиња. Според слободните проценки по улиците ги има стотици. Проблемот се провлекува со години, а бројот на жртви расте. Пред 10 денови конечно локалната започна акција за хуман третман на бездомните кучиња. Барбара Сукова, звезда на европскиот филм и годинешната лауреатка на Белградскиот филмски фестивал, ги бара охриѓанките Билјана и Зорица. Таа ја искористи пресконференцијата на фестивалот да упати молба до јавноста да ја помогне да ги пронајде двете девојки кои ги запознала како тинејџерка во Охрид. Германската актерка Барбара Сукова вчера го доби почесното признание Белградски победник на фест за севкупен придонес на филмската уметност. Таа на 51-то издание на фестивалот го представи филмот Дали Ленд во режија на Мери Харон, во кој што ја игра Гала, сопругата на познатиот сликар Салвадор Дали, кого во филмот го игра Бен Кингсли. На пресконференцијата, пред доделувањето на наградата, Сукова преку медиумите испрати интересна и невообичаена молба. Таа побара јавноста да ја помогне да пронајде две жени од Охрид кои ги запознала пред 60 години. При тоа Сукова пред новинарските екипи раскажа емотивна приказна. Во 1963 година, кога имав 13 години, бев со моите родители во поранешна Југославија. Исто така бевме на Охридското езеро, каде што запознав две млади девојки, Зорица и Билјана. По Охрид заминав со моите родители во Скопје, но ден откако го напуштивме Скопје имаше ужасен земјотрес и знам дека хотелот во кој престојувавме беше целосно уништен, кажа актерката. Барбара ја имала адресата на овие девојки и на училиште во Германија собирале облека и храна за жртвите од земјотресот. Во знак на благодарност за хуманитарната помош, Зорица и Билјана ја испратиле послужавник со мали финџали за кафе. И секогаш го чував, го носев со мене во секој нов стан и град во кој се преселував во текот на мојот живот, објасни Барбара. Но таа изгубила контакт со Билјана и Зорица од Охрид и сега има само една црно-бела фотографија од нив, па Сукова им се обрати на сите. Сакам да ги видам повторно, не сум на социјалните мрежи, па помогнете ми да ги пронајдам. Барбара Сукова е лауреатка на најпрестижните германски актерски награди, но и на филмските фестивали во Кан и Венеција, за своите улоги во делата на големиот Рајнер Вернер Фасбиндер, Маргарета фон Трота, Ларс фон Трир, Михаел Чимин, Давид Кроненберг и други врвни европски синеасти.
Поради изведување на градежни активности за асфалтирање на улицата Ѓорче Петров, утре 28 февруари вторник и на 1 март среда, ќе има забрана за паркирање на оваа улица на потегот од крстосницата со улица Марко Несторовски до пресекот со уличниот крак кој води кон стамбениот комплекс Христо Узунов. Од Охридската локална самоуправа упатуваат молба до жителите од овој дел на градот да ја почитуваат забраната за паркирање и да ја намалат фреквенцијата на сообраќај на овој потек, додека траат градежните активности. А оноќеска на полноќ горивата ќе се продаваат по нови, пониски цени. Со одлуката на Регулаторната комисија за енергетика се врши намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 0,98% во однос на одлуката од 24 февруари. Според одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, цената на дизелот и бензинот Еуро Супер БС 98 од полноќ се намалува за 1 динар, а цената на бензинот Еуро Супер БС 95 се намалува за половина динар за литар. Па така, литар Еуро Супер БС 95 од полноќ ќе се продава за 81,5 денари по литар. Еуро Супер БС 98 ќе чини 83,5 денари, а литар дизел ќе биде 76 денари. Со одлуката на регулаторна од полноќ за 1,5 денари поевтинува и екстра лесното масло за домаќинство, а мазутот поскапува за 0,064 денари. Во продолжение следуваат вестите од светот. Интензивни врнежи од снег предизвикаат целосен колапс на сообраќајот и од секоја Далмација од остатокот од Хрватска од вчера од 14 часот и 30 минути поради огромното количество снег и бурен ветер нема слободен патен правец за ниту една група возила од правец на Далмација кон натрешноста. Беа отворени приватни центри во Грачац, Госпич, Обровац и Книн. На терен се спасувачки екип кои помагаат да се извлечат заглавените од снегот. 25 возила ја игнорирале забраната и влегле во затворен дел од автопатот А1 кај тунелот Свети Рок поради што биле заглавени во снегот па морале да интервенираат спасувачките екипи. Покрај снегот, возачите ги мачи силен дожд со силен ветер кој дува со брзина и до 150 км/ч и на моменти е вистинска снежна бура. Владимир Путин го обвини Западот дека сака да ја распарчи Русија и да ја претвори во низа слаби мини држави. Во интервјуто за ТВ каналот Росоја, Путин тврдеше дека САД и нивните сојузници од НАТО сакат да и нанесат стратешки пораз на Русија со цел рускиот народ да страда. Според Путин, ако му се дозволи на Вашингтон да работи по своје, Русија ќе биде поделена на Москва, Урал и други различни региони, тврдејќи дека има писмен доказ за тоа. Москва тврди дека примарната цел на инвазијата на Украина е освојување на целиот источен регион Донбас, за кој Путин смета дека историски припаѓа на Русија. Добар дел од Донбас и натаму е под контрола на Украина. Севернокорејскиот лидер Ким Џонг Ун почна состанок со представници на владеачката партија на која ќе се разговара за подобрување на економијата и земјоделството, објавија државните медиуми денес, додека растат стравувањата од недостиг на храна и хуманитарна криза. Меѓународните експерти велат дека несигурноста на храната се вложила во изолираната земја поради санкциите и карантинот. Невообичаената фреквенција на состаноци за земјоделството ги поттикна шпекулациите дека Северна Кореја би можела да се соочи со сериозен недостиг на храна. Северна Кореја е под строги меѓународни санкции поради незината програма за нуклеарно оружје и балистички ракети, а во последните години незината ограничена гранична трговија беше практично задушена од заклучувањата наметнати поради COVID-19. Зимскиот топлотен бран на рекордно ниските врнежи од дожд и за препастувачкиот недостаток на снег во Европа ги доведоа реките, каналите и езерата низ континентот на алармантно ниски нивоа. Експертите предупредуваат дека може да се повторат големите суши од минатата година. После загриженост што може значи тоа за снабдувањето со вода. Состојбата со вода во Европа стана многу несигурна, според студијата објавена во јануари од истражувачите на Технолошкиот универзитет во Грац во Австрија, која користела сателитски податоци за да ги анализира светските ресурси на подземни води.
Според Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации ФАО, ерозијата на почвата може да доведе до загуба на 10% во глобалното земјоделско производство до 2050-та. Додека Европа и претходно беше погодена од летни суши, експертите стравуваат дека исклучително субите последни 2 месеци може да сигнализира нова реалност, делумно предизвикана од зголемувањето на просечните глобални температури. Припишувањето на зимската суша на климатските промени ќе бара специфична анализа која се уште не е спроведена, но дека таквите настани се очекуван ефект од климатските промени во смисла на почести и поинтензивни екстреми. Тоа е се во првиот дневник. Ви благодарам за довербата. Довидување.